Златната потковица на 13-тиот Астерфест ја доби документарецот „Виолината на Џо“ на Кахане Куперман од САД. Женина Анастазија Кузјакова од Русија ја доби сребрената, а бронзена потковица жирито одлучи да додели на филмот „Посетителите“ на Тео Пападулакис од Грција. Со доделувањето на наградите на најуспешните филмови заврши 13-тото издание на Интернационалниот филмски фестивал Астерфест во Струмица. Значи, имавме одлична посетеност, имавме луѓе кои што дојдоа, еве, беа, значи, од повеќе земји оваа година. Има држави кои што првпат се појавуваат како апликанти и со тоа се шири кругот на пријателства на Астерфест со другите слични фестивали, слични. Астерфест ги додели и наградите Ѓорѓи Абаџиев за најдобро сценарио и авторската награда Ацо Алексов, која што му припадна на најмладиот учесник, 18-годишниот Ханис Багашов од Тетово за филмот „Лица“. Мислам дека таа профилација и вмрежување на Астерфест во мапата на кусометражни филмски фестивали, не само во регионот, туку веќе и во Европа и надвор од Европа, е мощне значајна за промоција на Струмица, на Македонија и секако на авторите кои што како префикс го носат овој кусометражен филмски облик. На 13-тото издание на Астерфест се прикажаа 40-тина филмови, од кои 20 беа во официјална конкуренција.